Ја им реков да им купам нешто, некои цвеќерски радњи и икебани да продаваат, пошто така можеш само агресор да пречекаш, нели, со црвен тепих и со цвеќенце. Не знаеш пушка да раководиш, пиштол. Револуционери. Они се револуционери. Во кошули. Без разлика, може да бидат и во тренерки, сеедно е, значи. Сигурно знаат кој е дрес кодот нивен, иако популизмот денес не познава граници, нели? Можеш да глумиш лудило ти да одиш, не знам, скоцкан, убаво, прикладно облечен, а да живееш комунистички, а можеш да глумиш дека си комунист, а да одиш онака оскудно, демек се тресеш, ја. И што се случи кога им кажа: „Не излегувам, јас сум тука“? Уф. Јас од Словенија сум дошол место да ми симнете капа, вие ме бркате. Па ја очекував некој маж да се јави да дојде да ме скорне од столица, си викам, станам од столица. Не станувам, едноставно не може никој. Ја морам да бидам присутен тука, зашто се одлучува по важни прашања денес на тој состанок и не може никој да ме. Зашто ја се држам до статутот на партијата. И ништо. Нема мажи. Нема мажи, бидејќи нема мажи, еден од мажите се јави во полиција и кажа дека има проблем и јас сега, на мое големо изненадување, бидејќи Претседателот да не?